Праксата лековите со рецепт да се наоѓаат низ апотеките само до средината на месецот, пошто најчесто пациентите си ги плаќаат од собствен џеб, денеска стана тема за расправија меѓу главните политички соперници во земјава. Да беше избрана нова реформска влада, граѓаните ќе можеа да земаат лекови на рецепт постојано, вели СДСМ, а не само до половина од месецот. Ова е подкрепено со истражување за Европската комисија, според кое дури 75% од вкупната продажба на лекови во Македонија е на товар на граѓаните, само 25% платена од Фондот за здравство, вели СДСМ. Македонија е помеѓу последните 4 земји во Европа, каде државата најмалку субвенционира лекови за своите граѓани. На ова веднаш реагираше ВМРО-ДПМН, во чии сообщенија политичкиот соперник од денес се нарекува СДС наместо СДСМ, доколку не се работи за печатна грешка која се повторува 12 пати. Партијата на власт во изминатата деценија тврди дека во 2016 година има потрошено 2,5 пати повеќе за лекови во споредба со времето кога на власт беа социјалдемократите во 2005 година. И додава дека ако тогаш имаше договор со 40 правни лица за издавање лекови на рецепт, сега низ Македонија има 776 аптеки и многу подолг список на лекови на позитивната листа. Зголемената потрошувачка на лекови на рецепт на товар на фондот го следи и светскиот тренд за зголемена потрошувачка на лекови. Дека пациентите во Македонија навистина пијат се повеќе апчиња, потврди и деновиве објавената статистика на Институтот за јавно здравје, според која во последните 5 години за 17 е зголемен бројот на пациенти кои страдаат од депресија и дека еден од најиздаваните лекови во земјава е диазепам со седативно дејство.